Со парола и скандирања „Не сакам тава, сакам права“ и „Не сакам тава, сакам плата“, Платформата за родова еднаквост денеска одржа протестен марш по повод 8 март за уназадување на еднаквоста и правата на жената во Македонија. Денешниот марш е глас против она што се случува во нашето општество изминативе 10 години, а тоа е назадување во родовата еднаквост и поставување на жената единствено како индикатор за наталитет, вели Санела Шкелија. Поттикнувањето меѓуетнички конфликт во Македонија е играње со оган и може да предизвика сериозна дестабилизација, вели Флоријан Бибер, експерт за Балканот. Во интервју за Радио Слободна Европа, Бибер вели дека најдобро решение за излез од кризата е Иванов да го даде мандатот за формирање на влада на социјалдемократите. За ВМРО-ДПМНЕ вели дека се игра со оган во обидот да поттикне етнички тензии во Македонија. Здруженијето на новинарите на Македонија укажува дека во најновиот извештај на Американската администрација за слободата на говорот во Македонија се вградени сите проблеми на кои ова здружение постојано укажува. Вашингтон ги препозна изворите на кризата во македонските медиуми, како што е појавата на неказнивост на насилството врз новинарите и злоупотребата на јавни пари од владата за контрола на медиумите, велат од ЗНМ.